Граѓаните се ставени во моментов пред избори кои што не треба да ги прават. Дали да платат сметки или да купат храна за децата. Минималната плата останува непроменета, просечната плата не само што стагнира, туку еве падна за 1000 денари. Системот за зголемување на плати кој што беше поставен од СДСМ целосно беше напуштен од актуелната власт и тоа резултираше со влошување на животниот стандард на работниците претежно. Во декември 2024 година, на пример, трошоците за живот пораснаа за 4,4%, а цените на основните производи за граѓаните се зголемија за 4,3%. И гледаме дека месечните плати не се доволни за исполнувањето на најосновните потреби на граѓаните. Покачувањето на платите е работа на политичка волја. Или ја имате политичката волја, или ја немате. СДСМ покажал и докажал дека ја има. Од 8000 ја покачивме минималната плата на речиси 23.000 денари. Така што минималната плата треба да биде можеби врзана со синдикалната кошничка, за да двајца возрасни можат со две минимални плати да ги покријат најосновните трошоци од синдикалната кошничка.